Од почетокот на гласањето до сега се нотирани три сериозни случаи на притисок врз мониторинг тимовите на Цивил и со тоа ќе го отвориме денешното обраќање до јавноста. Во општините Штип, Кавадарци и Сарај ги бележиме овие случаи. Во повеќе детали можеме да кажеме дека член на избирачкиот одбор во 2447-1 во општина Сарај, село Ласкарци, упати крајно сериозни закани врз мониторинг тимот на Цивил, кој таму се наоѓаше, како и на избирачкото место 2447, веднаш до него. Во тој објект, во нешто по 11 часот, заканите дојдоа од лице кое било наводно револтирано од присуството на наблюдувачите на Цивил, односно од извештаите на организацијата од првиот круг на изборите. Тоа лице, кое воедно било и дел од избирачкиот одбор, се заканило со многу сериозни зборови, нешто за кое може да одговара сериозно и пред законот. Цивил објавува дека денеска одлучи ги повлече своите мониторинг тимови од село Ласкарци, од овие две избирачки места особено, бидејќи веруваме дека таму нема да се одвива квалитетен процес на избори, бидејќи таму едноставно самата администрација не се однесува така како што им доликува, така како што пропишуваат процедурите и законот. Ние веруваме дека во село Ласкарци сега треба институциите да си ја преземат својата улога, односно Државната изборна комисија да го провери, да ја провери кондицијата на избирачкиот одбор во тие места каде што кажавме дека се случила заканата, како и за Министерството за внатрешни работи. Исто така, апелираме до политичките партии веднаш да престанат со притисоци врз граѓанките и граѓаните и веднаш да престанат да го кршат изборниот молк, како тој да не, како забрана за кршење на изборен молк во законот и да не постои. Така се однесуваат одредени политички структури кои и вчера и денеска едноставно не престанаа со пропаганда, притисоци, па и други потешки облици на изборни нерегуларности. Ние исто така уште еднаш јавно објавуваме дека најенергично ќе се спротиставиме на било каков облик на притисок врз нашите наблюдувачи и ќе одиме и по законски пат најостро да се санкционираат тие што воопшто и помислиле да ги обструираат нашите наблюдувачи. Понатаму во рамките на овој облик на нерегуларност, според нас, на избирачкото место 683 во Кавадарци, наблюдувачка на Цивил била спречена да влезе во избирачкото место за да наблюдува со образложение дека на овластувањето не бил наведен број на избирачкото место. Ги замолуваме од Државна изборна комисија да им се јават на Обштинските изборни комисија, а тие понатаму на избирачките одбори и да ги подсетат на нивните обврски во текот на изборниот ден, односно на обврските кои произлегуваат од процедурите и законот. Во Штип, како што ја информиравме јавноста и на предходната пресконференција, еден полицаец се обидел да го обструира нашиот наблюдувач и да ја ограничи слободата на неговото движење, при што настанала мала препирка, полицаецот сепак постапил по законот и се повлекол пред аргументите на нашиот наблюдувач, за што го поздравуваме. Исто така, очигледно е дека е во мода да се биде Цивил и наблюдувач на Цивил, па така дознаваме дека во општина Кисела Вода, во моментов, има едно лице кое се представува како наблюдувачка на Цивил, и кое наспроти тоа што не поседувала никакви овластувања, ниту акредитација, се уште се наоѓа на избирачкото место по дозвола на избирачкиот одбор. Пак ќе повторам, се представува како наблюдувачка на Цивил, меѓутоа тоа не е на нашиот список на акредитирани наблюдувачи. Во меѓувреме, од 9 до 12 часот, од минатата пресконференција па до 12 часот, до Цивил пристигнаа 29 извештаи за нерегуларности. Секој извештај за нерегуларности вклучува најмалку еден случај на нерегуларност.
На оваа пресконференција ќе ги презентираме извештаите од обработените случаи до сега според редоследот по кој се внесувани во системот на Цивил. Наблюдувачите на Цивил пријавија два случаи на фотографирање на гласачкото место до 10 часот. Првиот случај е во Основно училиште 26 јули, избирачко место 2959 во општина Шуто Оризари. Лицето е фатено на дело и веднаш приведено од полицијата. Кога сме веќе кај општина Шуто Оризари, имаме и низа други нерегуларности, атмосферата таму е тензична, има собирање на групи партиски активисти, кршење на изборниот МОК и низа други притисоци врз гласачкото тело. Вториот извештај за фотографирање на гласачкото ливче доаѓа од општина Кисела Вода, во избирачкото место 2660 во местната заедница Црниче. Едно лице го фотографирало гласачкото ливче, на што реагирале наблюдувачите, и по брза интервенција на полицијата лицето било приведено. Во избирачкото место 0310-1, општина Виница, член на избирачкиот одбор станал и гласно му сугерирал на гласач за кого да гласа. Активист на една политичка партија го сликал гласачкото ливче заокружено за таа партија и го објавил на својот Инстаграм. Направени се скриншотови од овој настан. Семејното гласање е нотирано во повеќе избирачки места во општината Студеничани, и тоа во избирачкото место 2347-1 и избирачкото место 2345-1. Во Основното училиште Наим Фрашери, семејното и групното гласање без реакција на избирачките одбори продолжува практично непречено. Исто така, во општина Липково се нотираат случаи на семејно и групно гласање, и тоа во селото Стрима, избирачко место 1123, село Липково, избирачко место 1112-1, село Слупчане во избирачко место 0024 и село Отлја во избирачко место 1119 и 1119-1. Семејното и групното гласање е забележано практично на сите избирачки места во општината Шуто Оризари, а во тек се и обработките на извештаите кои доаѓаат во категоријата семејно и групно гласање од другите општини. Забележано е кршење на изборниот МОК во општина Пробиштип. Партиски наблюдувачи излегле пред објектот на Основното училиште Никола Карев и гласно ги повикувале минувачите да гласаат за нивната партија, а дел од нив се јавуваат по телефон и вршат притисок врз гласачите да излезат на гласање и да гласаат за нивната партија, се разбира. Избирачките одбори во избирачките места 11-12-11-12-1 во село Липково едноставно не употребуваат УВ ламба, тоа за нив не постои. Во село Слупчане, општина Липково, избирачко место 0024, избирачкото место е отворено со задоцнување од 39 минути. Предходно известивме дека на избирачкото место 2433 во Основното училиште Дитурија во општина Сарај било заклучено до 8 часот и 30 минути. Според законот, на овие избирачки места треба да се продолжи гласањето за толку време колку што траело доцнењето.